Що е ова бе? Зато не одела работава овде. Што е ова око музиканти бе, кои ке ме платит бе? Абе, ви, две армоники, две виолини, гитари, синтезайзери, што да ми јас? Пак микрофони едно чудо. Абе, пари ја вам кој шат мара? И тапа, не, не, и тапа нимало. Од утре 20 да дојте. Што е ова? Кој сакаше ке се изберите? Ти со тапанот ќе оклаеш вака и ќе врзиш на ногата едно онакво, да чукат, да дуваш едно уста армоника ќе си направиш и ќе си пееш. Пари кој ќе зовам, како ќе ставиме пари ние вака? Све. И набавляч. Ај сега терајте, од утре 20 да дојте. Немој ме да ме платиме. Нашле та зашле. Пак уши и пијачки да им даваш, и јадење, синкир. Трошак е ова. На жена ми джипи купи од 5000 евра, како ќе го платам. Сите пари за вас ми ојдеја. Ај свири, ај.